Почитувани добар ден, ние ја стартуваме програмата Радио што се гледа, во која што и денеска ќе проговориме за одредена тема, за која што верувам дека ќе се заинтересираат и родителите, но и бабите и дедовците. Зошто? Заради тоа што станува збор за темата Прв ден во градинка, што треба да се знае за полесна адаптација на децата, кога ќе почнат од септември да одат во градинка. Со нас тука се две искусни воспитувачки од јавната општинска установа Детски градинки Наша иднина Прилеп, и тоа Емилија Ивановска и Елеонора Костовска Јовановска. Добар ден на двете. Добар ден. Мило ми е што ви поканивте. Благодарам за поканата. Навистина одбравте одлична тема и одличен период во кој треба да се испрати една порака до јавноста за препораки за адаптација, за лесна и побрза адаптација на децата во градинка, но и што се зависи, од што се зависи адаптацијата на децата во градинка. Ви благодарам штеднаш. Најчесто тоа родителите велат дека е стресна ситуација. Верувам дека е тоа и од децата и уште повеќе од родителите. Леле, детето треба да оди во градинка, што треба да направам? Токму тоа денеска ќе го проговориме низ прашањата кои што се наметнуваат и од страна на родителите и од страна, како што реков, и баби и дедовци кои точно помагаат при воспитувањето на, да, сите вклучени. Уште неколку недели започнува тој процес за отворање на градинките во полн капацитет во наша иднина. Вие сигурно сте се сретнале со тие стресни ситуации. Што најчесто се случува кога децата за прв пат доаѓаат во градинка на мала возраст? Те имале ли од искуство еве такви стресни ситуации? Точно. Периодот во месецот септември е можеби најстресниот период со кој се соочуваме и ние, воспитувачите, и изгрижувачите, и родителите, и бабите, и дедовците, но најголемата жртва во тој период се, јасно, децата кои треба да се справат со таа ситуација. Градинката како институција, значи покрај својата згрижувачка и воспитна дејност, нели, обезбедува и учење и развој на децата. Групите се формираат пред почетокот на месец септември, онака според возраста на децата, а па дел од групите се реорганизираат исто според возраста на децата. Е, сега тоа е периодот во кој ние примаме најголем број на ново запишани деца. Иако ние примаме деца во текот на целата година, сепак во септември се соочуваме со најголемиот број на ново запишани деца, и пак ќе кажам дека тоа е најстресниот период во нашата работа, бидејќи тогаш се справуваме со голем број на емоции. А детето за прв пат се одделува од онаа безбедна средина во која до тогаш нели се навикнало да живее, да обкружувањето му е познато, луѓето кои се грижат за него му се познати, и сега доаѓа моментот кога тоа треба да биде однесено во средина каде нити познава некого, нити пак нели му е познат просторот во кој тоа ќе се наоѓа. Многу стресни ситуации се случуваат наутро. Плачењето, значи, да речам, 90% е присутно кај сите деца кои за прв пат доаѓаат и се сретнуваат со градинката. Сме се сретнале со агресивни однесувања, значи детето мава, каса, штипе. Спротивно на тоа па има деца кои се осамуваат, кои се изолираат од групата, кои не сакаат воопшто никаков контакт нити со нас воспитувачките, нити со врсниците, нити со никој вработен кој во моментот го сретнуваат во градинката. Има родители кои некако спремно доаѓаат, мислејќи дека нивното дете до тогаш било многу комуникативно, спремно, социализирано, но тоа не мора да значи дека и таквото дете ќе продолжи. Да, дека точно така. Може и тоа дете да пројави некои типови на однесувања, значи се до моментот додека не се чувствува безбедно и сигурно во средината во која е донесено. Тешки се овие процеси. Тешки се поради тоа што не се манифестираат само за време на престојот на детето во градинка. Туку можат да
да се манифестираат и потоа во, во домот. Има деца кои, иако се одучиле од памперс, престанале да користат цуцла, шише, значи повторно се навраќаат на нив, но наша препорака во овој дел е родителите да бидат многу трпеливи, да имаат разбирање за, за емоциите на нивното дете, бидејќи тоа на вистина на, на поинаков начин не знае да, да се справи со нив. И сето ова се минливи работи кои што се отек на време со самата адаптација, значи ќе се надминат и сите ќе бидат среќни и задоволни. Сигурно, сигурно. Да. Пред се станува збор за една доверба која што треба да, да се има меѓу воспитувачите, родителите и децата во тој круг. Таа доверба да, да го има, за да може да се започне што попезволно тој процес. Но кажете ми, кои се тие фактори кои што влијаат на адаптација, попезволна, полесна адаптација на, на децата? Фактори има многу кои влијаат врз адаптацијата на, на детето во градинка. И првиот и основен фактор е самото дете, значи кои произлегува, од него произлегуваат индивидуалните карактеристики. Значи се јавува возраста како фактор, се јавува неговиот темперамент, здравствената состојба, се јавуваат како фактор претходните навики кои детето нели ги имало во домот. Исто така се јавува семејството како фактор, со сите специфики што ги носи едно семејство. Например, најважна е педагошката култура и едукација на, на родителите, за кои воспитни стилови ги користи кон детето. Малку покасно ќе зборувам поопширно за шо, какво е влијанието како фактор семејството врз адаптацијата на детето. Потоа се јавува колку родители, вработеността на родителите како фактор, отвореността на родителите да, да соработуваат со градинката, затоа што свесни сме дека сите сме различни и нели постојат различни типови на родители. Потоа како фактор може да се појави социјалната положба на семејството, се појавува бројот на членовите во семејството, значи дали се работи за семејство со еднодетни семејства, повеќе детни семејства и така натаму. Различните стилови на воспитување, како што кажав, кои тие ги применуваат. И за крај, исто така се јавува и градинката, односно новата средина за детето, како фактор за побрза и полесна адаптација. Како што кажав, детето е најважен фактор, затоа што секој дете е индивидуа за себе и си има свои индивидуални карактеристики. Што се однесува до возраста на детето и сите дилеми кои родителите ги имаат, кога е вистинското време да се запиши детето во градинка и кога нели адаптацијата би била најбезболна, многу е интересно тоа што вообичаен став во нашата средина постои дека колку детето е помало, толку побрзо и побезболно ќе помине адаптацијата. Верувајте во природата на детето и во природата на неговите карактеристики, тоа не е така. Затоа што колку и да изгледа детето отворено по својот темперамент, комуникативно и желно за, за дружење, сепак во природата на детето е тоа до третата година, до неговата трета година да гради емоционална врска со најблиските членови во семејството, значи мајка, татко, баба, дедо, сите оние кои се грижат нели за него во домот. И тоа, верувајте, нема потреба таа сигурна семејна средина да ја замени со една нова непозната средина. Не случајно, дури и во најразвиените европски земји, породилното одсуство на мајката трае и до третата година на навршување на детето. Тоа е пак заради тој период на тој период кога се гради
врската, емоционалната врска, оно што за цел живот понатаму треба. Значи, до третата година на децата им требаат најблиските членови во семејството кои се грижат за нив. Меѓутоа, значи, градинката е... има услужна дејност и нормално е со оглед на околностите и оно што системот ни го налага на вработувања и други политики, децата да се запишуваат нели и од помала возраст. Сакам да кажам дека тој став кој е вообичаен, пак ќе кажам, во нашата средина, дека колку побрзо можеме да го запишиме детето во градинка, толку е подобро за побрза и полесна адаптација, воопшто не е точен. И не е во ред, доколку немаат реална потреба од градинката родителите, децата да се запишуваат од најмала возраст. Затоа што реалната потреба за социализација на детето започнува после неговата трета година. За понатаму да се поттикнува и во развојот, нели, во сите негови домени. Но во секој случај би се сложила со она што го кажувате, дека зависи сепак од секое дете, кога е емоционално зрело. Характеристики, индивидуални характеристики, да. Тоа е точно. Да. Тоа би значало родителите да можат да почувствуваат, да осознаат кога емоционално е зрело, да може да почне во градинка, доколку рековме има потреба. И со препорака, или со препорака и со насоки, со во консултација со стручни лица од тимот во градинките, секако. Понатаму многу важен фактор е здравствената состојба на детето. Значи, пред поаѓање во градинка, многу е важно детето да е здраво, да се консултираат родителите со своите лекари, со своите матични лекари, затоа што и исто така не само да е здраво, туку и да не е во период на опоравување нели од некоја претходна болест. Затоа што стресната ситуација, сакали или не, кога детето ќе тргне во градинка, сигурно дека и текако ќе влијае врз неговиот имунолошки систем. И тука веќе имаме контраефект, детето да отсутствува од градинка поради тоа што му се вратила болеста подолго време, па нели целата таа, тој целиот тој процес на адаптација да се одолговлечи, а тоа на никој не му оди во прилог, најмалку нели на детето. Темпераментот на детето е многу важен и игра може би главна улога, но колку детето е поотворено и покомуникативно и за дружење, за контакти воопшто, за било какво делување во неговото окружување, сигурно дека адаптацијата би била полесна и поедноставна. Но нека не очајуваат родителите кои имаат деца со спротивен темперамент на вака отворените деца, затоа што темпераментот, иако лежи во неговите генетски предиспозиции и е природен, сепак темпераментот во голема мера нели и се менува и е подлежен на промени под влијание на искуственото учење кај детето. Секако тука е многу важно и предходните навики кои детето ги имало во семејството, значи препорака до сите родители, барем еден период пред поаѓање во градинка, да го одделуваат детето во друга, да го доверуваат детето на свои блиски, доверливи луѓе, секако во средина за детето, надворот, домот, детето, средина која детето не ја познава, значи во почетокот на во помали временски интервали, значи пола час, час, па да го зголемува тој период на одделување за детето да стекне во нив една доверба, една сигурност, да навикне дека родителот некаде го остава, но повторно е тука за него и повторно доаѓа да го земе. Повторно ќе речам дека секогаш во тој круг е довербата. Тоа е она што е најважно, чинам од целиот тој процес на привикнување, дури кога рековте дека да се остава детето на сат, два, пола час за да се стекне доверба, тоа е она што секако и родителите ќе го бараат кога ќе почне детето да доаѓа во градинката кај вас. Тоа е тема посебна, како би се стекнала таа доверба, но секако она што е важно е треба да се работи на одредена рутина,
која што претходно треба да ја има детето во своето семејство за да се навикне на рутината која што ќе биде во новата средина, односно во детската градинка. Кога станува збор за рутина, што може да им се препорача на родителите и на бабите и дедовците, како би можеле еве овој период на предадаптација да го започнат веќе од сега за од 1 септември да биде полесно тој прв чекор во градинка? Многу ми се допадна ова прашање. Најважно од се е да ја прилагодат временската рамка во својот дом на онаа временска рамка која ние имаме во градинката, значи дневниот ред кој се одвива во нашата градинка. Тоа може да почне, например, со навремено легнување на детето на вечер, доколку е потребно да се полежи со него, да се раскаже една приказна, да заспие навремено, со цел утрото кога ќе стане од спиење да биде одморено, бидејќи утрото, па нели кога ќе тргне во градинка, треба да стане порано од вообичаено, да предпоставиме дека некој дете спие до подоцна. Затоа што почетокот е некаде околу 7 часот или 6 часот? До 8.5 часот вршиме прием на деца во градинка. Утрата, верувам дека на почетокот стресничи им бидат на родителите, сега пак се наврајчаме на тоа. За да си остават простор сами себе си, за да имаат доволно време, нели и тие да се подготват покрај тоа што треба да го подготват нивното дете, а да предпоставиме дека ќе има емотивни испади, дека ќе има плачење, молење, па сакам да се облечам, па не сакам да се облечам, сакам да тргнам во градинка. Значи и самите, за да не си прават притисок во однос на нивното навремено одење на работа, нели, да го разбудуваат детето барем половина час пред време од она што предходно го разбудува. Втора работа која би им ја препорачала на родителите како рутина е да воспостават ред на оброците во текот на денот. Значи посебно да внимаваат на делот со појадокот, ужинката, ручекот. Знаете дека ние во градинка функционираме така. Значи редот е из за сите, бидејќи групите се такви какви што се и мора да функционираме нели кохезивно како една целина. Пладневниот одмор, исто така би го спомнала, многу е важно децата да си ги навикнуваат во тој период на денот да се одмараат барем, не мора да преспиваат. Би ги охрабрила родителите да им дозволуваат на децата самостојно да извршуваат некои работи за кои децата проявуваат интерес. Самостојно да држи чаша, самостојно да држи прибор за јадење, значи лажица да се храни. Доколку гледате дека детето проявува интерес за да ги извршува самостојно физиолошките потреби, значи само охрабрувајте го и давајте му минимална помош, се со цел тоа кога ќе дојде во градинка, нели, да биде до некаде спремно од својот дом. Во однос на оваа рутина, едно прашање, по смисла на тоа, колку период е доволно за оваа рутина да се стекне во домот пред да се појде во градинка, неколку недели, неколку дена, или зависи тоа од детето? Повторно зависи од детето, но сепак јас мислам дека децата многу брзо ги прифаќаат рутините кои им се наметнуваат, само треба да бидиме умешни во нивното поставување. Значи, 2 недели би биле доволно, доколку максимално се вложиме себе си дека да, овој период ние ќе настојуваме да се прилагоди на оваа временска рамка, која понатаму пак ќе има во градинка. Да, уште само сакам да се надоврзам на ова прашање. Одлично ги даде препораките колешката Еми. Сакав да кажам она што претходно го спомнав, семејството како фактор кој што може да и те како да придонеси за собственото дете, значи неговата адаптација во градинка да биде побрза и полесна, е вработеноста на родителите. Најчесто се соочуваме со деца во градинка, чии родители се, нели, и двајцата вработени. Сигурно дека родителите колку и да сметаат дека применуваат правилен стил на воспитување на детето,
Сепак, пред да го запишат детето во градинка, ги доверувале, го доверувале своето дете на баба, дедо. Во нашата средина ние живееме во еден менталитет каде така сме научени и важи правилото дека со баба и дедо нели се е дозволено, дека се попустливи во однос на се разгалува на воспитните стилови, ете така, и тука веќе постојат спротиставени ставови помеѓу бабите и дедовците или повозрасната генерација во семејството од родителите. Многу често наидуваме на ситуација каде родителите имаат желба да го носат детето во градинка, а меѓутоа бабата и дедото нели не се сложуваат. Овде само кратко ќе те прекинам. Да. Сега лично искуство, ова малко ајде да се расположиме. Макар што во нивниот дом верувам дека била многу тешка ситуација. Значи мајката е упорна детето да доаѓа во градинка, а дедото вели јас и бабата плачиме, оти детето иди во градинка. Значи тука се тие спротивставени ставови. Ете токму на тој став мислев. Значи извини, значи тука ќе треба адаптација и на бабите. Точно така. Да, затоа рековме дека адаптацијата е процес на тој круг семејство, дете, семејство и градинг. Значи, сите треба заедно да си помагаме за да дојдиме до исполнување на таа цел детето да има најбезболна адаптација во градинка. И токму тоа да сакав да го кажам дека најважно од се во сите тие препораки, оно што прво треба да им се препорача на родителите и на сите членови инволвирани во адаптацијата на детето во градинка е да имаат заеднички позитивен став за новата промена која детето треба да ја доживеј, за новата средина во која детето понатаму нели ќе се вклучи и ќе треба да делува. Исто така сакам да спомнам некои можеби поне толку значајни фактори што се однесуваат на семејството, но од друга страна многу чести кај нас во нашата средина. Не во нашата средина, тоа општо се случува и секаде, меѓутоа она со кое ние се соочуваме. Многу често кај нас кога еден брачен пар на пример добие второ дете, одлучува првото дете да го запиши во градинка. Тука сметам дека тоа е исто така се јавува семејството како фактор во случај во отежнување на адаптација на градинката на собственото дете. Зошто? Кога имаат нов член во семејството. Точно така. Значи, тоа се психолошки промени кај детето со кои прво со новиот член треба да се навикне да живее во семејството. И замислете сега да му направите една таква стресна ситуација кога тоа треба да биде одделено од домот и смета дека љубовта мајката и таткото му ја и останатите членови во семејството му ја поклонуваат веќе на неговото братче или сестриче, значи тоа во него нема да гледа како на нов член и нешто што се случува природно во семејството, туку тоа на него ќе гледа нели како конкуренција. Препорака до родителите е доколку планираат таква принова, па доколку и се случило нели непланирано, сигурно дека имаат време предходно да направат една добра подготовка, да го запишат предвреме детето во градинка, да ја стекни тоа, да го помини тој процес на адаптација, да ја стекни довербата прво во нив како родители, зошто од својата средина, сигурната семејна средина го однесле во градинка, па потоа да му се случуваат тие промени, да има детето време да ги прифаќа работите или сите новини, нели да ги прифаќа едно по едно. И соработката на родителите со градинката, да, оно што е важно е
исто така како сите фактор. Сите овие фактори што ви кажавте и од теоретско и од практично искуство се многу важни. Така. Верувам дека барем досега многу малку се зборува за ова, но целиот терет, целиот товар доаѓа на ваши плечи кога станува збор за и тој прв чекор во градинка и запознавање со родителите. Чинам дека најважниот чекор што родителите треба да го направат е да се запознаат со вас, да контактираат со вас, бидејќи овие препораки што сега ги кажувате се важни прво за нив, за децата и секако и за вас како установа за што полесно да се преброди тој почетен удар или почетен момент на прифаќање на новите деца во градинката. Дали досега сте имале искуство, сега ќе го прескокнам овој период на пандемија бидејќи навистина беше невообичаено. Сметате ли дека треба да има такво запознавање, дружење со родителите, одредени поуки и на каков начин тоа детски градинки наша би го направила доколку има можност, бидејќи знаеме дека работите со огромен капацитет, има многу голема листа на чекање од деца кои што треба да дојдат во градинката. Како се тоа вие би го организирале и што предлагате? Иако и во услови на пандемија, значи ние бевме во постојан контакт со родителите. Значи технологијава барем сега ни дозволува да комуницираме со нив. Сите имаме Facebook групи, Messenger групи, Viber групи на кои постојано се споделуваат, да речеме, активности кои се одвиваат во нашата градинка, се информираат родителите за се она што треба да бидат вклучени, но нормално и индивидуално им сме достапни за се она што ги интересира, за кое што сметаат дека треба да разговараме, а е во интерес на нивното дете. Родителите се нашиот најдобар сојузник. Значи, ние без нив не можеме ништо да направиме. Доколку не делуваме заеднички врз развојот на нивното дете и не си поставиме заеднички цели врз развојот на нивното дете, значи сме оштетени и ние како воспитувачи. Кога едно дете доаѓа во градинка, јас не го познавам тоа дете. Најдобро може да ми го опише неговиот родител, тоа сака, тоа не сака, па да ги надминеме некои разлики кои се спротивставени или не можат да се имплементираат во нашата работа. Пак ќе кажам, значи, сето тоа ќе биде во интерес на детето, но поддршката која тие нас ќе ни ја дадат, само ќе ја забрзаат адаптацијата и понатаму, нели, среќен родител, среќно дете, среќен воспитувач, најмногу од се. Сето тоа се прави само со взаемна доверба, со разговори, со пријателство, со ислушување едни со други. Значи, барем досега во мојата работна кариера, можам да се пофалам дека родителите секогаш ми биле неизмерна поддршка и му сум премногу благодарна за тоа. Или исто така со големо искуство, дали има потреба за отворени денови, за да може да се состанувате на еднаш месечно или еднаш неделно, не знам кои се потребите, вие ќе ги кажете, или во овој период на адаптација до почетокот на работата на градинките со полн капацитет, дали има потреба од такви официјални, би рекла, отворени денови на кои што и ќе се запознавате со родителите и ќе можете да контактирате лично, размена на телефони, договарање, одредени поуки кои што еве сега ги говориме. Се размислува ли за такво нешто во наша иднина? Се размислува, да, и покрај сите контакти со постоечките, со родителите на децата кои веќе се запишани во постоечките групи, како што кажа колешката, имаме постојан контакт, средствата веќе, голем број на средства ни се достапни преку кои тие контакти ги изведуваме. Од пред неколку години бевме на идеја да имаме таков отворен ден за ново запишани деца и свечен прием, нели, на 1 септември за децата. Поздрав од оние, да речам, веќе запишани деца. Меѓутоа, излеговме, не затекна ситуацијата со корона пандемијата, па веќе многу протоколите ни ги
ни ги ограничуваја можностите да размислуваме во таа насока. Дури и родителските средби со родителите ги остварувавме преку Zoom апликацијата. Индивидуалните контакти беа многу кратки за време при прием и при испраќање на, на децата. Работилниците, односно ние отворени денови кои ние веќе ги имавме поставено во програмата и ги организиравме, во, во кои можевме многу повеќе да се дружиме, да се запознаваме меѓу себе, да разменуваме искуства во интерес на, на нивните деца, за индивидуалните постигнувања на, на нивните деца. Сето тоа го, го немавме, меѓутоа пак ќе кажам дека навистина сме достапни во секое време за родителите. Јас и на родителите од мојата група постојано овај, му го напомнувам нештото дека сум достапна за било какви прашања, дилеми, консултации доколку имаат, достапна сум за нив. Е, сега има типови на родители, ова зборувам генерално, значи, не зборувам само за, за родителите, нели, во мојата група. Има типови на родители кои воспитувачите ги уважуваат како втор родител, како втора мајка на нивните деца. Меѓутоа има и родители кои во нас гледаат конкуренција поради својата несигурност во примената на своите воспитни практики во, во семејството, па многу по помило и подраго му е да се интересираат преку интернет, да, да читаат портали, да посетуваат различни форуми на родители, отколку да се да, да консултираат стручни лица. Еве апел до сите родители кои може би во било која област во воспитувањето на децата или доколку им треба помош во насока на адаптацијата на детето во градинка. А како што кажав, апел до сите и охрабрување од наша страна во било кое време да било кој воспитувач од сите објекти на наша иднина да, да се обратат, да, да не консултираат, затоа што искуството го прави своето. Значи, сигурни сме дека можеме да им помогнеме со најдобронамерни насоки, затоа што, како што кажав, семејството како фактор за побрза и полесна адаптација на децата, сигурно дека многу би им била нив од корист и би им го олеснале тој, нели, процес на, на адаптација. Овде кратко може само да се надоврзам нешто, значи посебно во месецот на адаптација. Сите оние неодговорени прашања кои ги имаат родителите, сите оние нејасноти околу градинката, приемот на нивното дете, престојот на нивното дете во градинка, пожелно е да ги направат пред тргнувањето на, на нивното дете во градинка. Бидејќи при самиот прием, пак ќе кажам, тоа ќе биде емотивно стресна ситуација. Една воспитувачка во својата занимална има најмалку уште 5 деца, да, да замислиме сега хипотетички, кои се чувствуваат исто како тоа дете што таа во моментот треба да го прими. Таа не може да му ги даде соодветните одговори во тој момент, нити пак детето дополнително да се травматизира. Колку подолго родителот останува и се збогува со неговото дете, тоа се повеќе ги, ги манифестира своите емоции, нели нормално, како што кажав, со, со плачење, со тргање, со сакање, нели да, да си се врати во средината во која било предходно. Затоа и јас како апел, сите оние што сметаат дека имаат некое прашање, помош, поддршка, бараат, значи да го направат тоа пред да почнат да го носат детето во градинка. Ние како медиум ќе информираме доколку се одлучите за отворен ден, а тоа предпоставувам зависи од епидемиолошката состојба каква ќе биде, затоа што еве пандемијата измина, но се е можно. Оставаме тука еден простор и се договараме околу тоа дали ќе има и не и во кои денови. Јас на крајот би запрашала, дали и покрај сите усилби, сите препораки, сите добри намери да се адаптира детето за старт во градинка, се случува одредени деца да не се адаптираат и колкав е тој процент, дали има таква можност? Се случило ли до сега? Адаптацијата како процес може да биде лесна, средна, тешка,
пак ќе кажам, зависи од сите тие фактори, нели, кои предвреме ги спомнавме. Значи, детето, семејството, градинката, ние како градинка сме секогаш, иако нова средина за едно дете, сме секогаш спремни и го даваме максимумот од себе за адаптацијата на детето да му биде лесна, да не оди во оние потешки категории, значи средна или тешка. Што значи таа лесна адаптација? Лесната адаптација кај дете може би би траела со негодување при влез во новата средина, со некоја солза, со подолго време, одолго влекување на таа разделба, гушки, бацки со родитело и така натаму. Но тоа може би кај лесната адаптација би поминало за отприлика 15 на дена, значи 2 до 3 недели и да речиме дека детето е адаптирано. Но не е комплетно адаптирано, адаптацијата не, на детето во градинка не завршува ондека каде кога детето без да, кога детето престанува да плаче. За него комплетна адаптација на градинката може би ќе настани после неколку месеци, кога детето тука ќе се чувствува емоционално сигурно, кога насчене доживува одговорните во групата, кога воспитувач, негувател, кога ќе не доживува како свој родител, кога ќе ни се обраќа за било кое прашање, за било која тешкотија, за свој проблем, кога ќе почне да споделува се она што е од негов интерес, адаптацијата на детето е тогаш комплетна. Средната и тешката адаптација кај децата оди малку подолго. Децата се вознемирени. Децата се вознемирени толку многу што родителите веќе се запрашуваат дали направиле вистинска одлука да го носат детето во градинка. Децата не само што се вознемирени додека се во градинка, децата се вознемирени и дома. Еднаш веќе спомна Еми дека децата и во домот можат да се навратат на некои предходни навики кои веќе ги одвикнале и пред поаѓање во градинка, значи да се вратат на мокрење во пелени, да се вратат на употреба на цуцла, на шише, цицање на прст и така натаму. Во најтешки случаи се јавува пелтечење во говорот кај децата од целиот тој стрес кој го доживува во адаптацијата. Но до сега сме немале такви лоши искуства. Неадаптирано дете во градинка, можам да кажам дека е се случувало само изолирани. Сме имале само изолирани случаи да и толку, да, премногу ретки, премногу ретки. И сигурно дека тие се должеле на не имање на слух овај може би од страна на семејството или одбивање на соработка од сите овие насоки или отклонување на овие сите фактори кои нели претходно за кои претходно зборувавме и за кои кажувавме што се е потребно за да може да функционираме во почетокот во тој период на адаптација нели како една кохезија за да можеме да помогнеме. Така да тоа би било тоа. Континуитетот не знам дали го спомнавме. Значи да. Мора на самиот почеток да постои континуитет. Јас ги разбирам родителите. Здравствената состојба на детето точно, тоа го. Да, само доколку до здравствената состојба го дозволува. Друга која било причина е неоправдана причина, значи за неносење зборувам во градинка во период на адаптација. Значи адаптацијата повторно започнува одново и одново. Секое отсуство на детето во тој период додека не е успешно адаптирано, адаптацијата исто како прв ден да е на детето во градинка. Јас би рекла вашата насмевка влева со доверба
и верувам дека е така во сите градинки од наша еднина, бидејќи насмевката е таа која што говори дека вие сте тие што треба да бидат вторите мајки, родителската грижа е најважна за нив и не се сомневам дека и овој септември ќе измене што полесно, може би полесно од претходниот, затоа што, еве, рековме пандемијата си замина, па може би таа врска родители и воспитувачи градинка ќе биде појака за да можат децата што побезболно да го направат тоа прво чекорче во градинките и тие со насмевка уште од првиот или третиот ден да можат да доаѓаат. Ви благодарам за разговорот. Посакуваме исто и ние. Да. Ви благодарам за разговорот. Доколку има одредени новини во врска со отворениот ден или пак денови доколку ги правите за запознавање со родители и овие препораки да им се предочат за почнување во градинките на децата, ние стоиме на располагање како медиум како и секогаш. Ви благодариме многу на поканата. Многу ни беше убаво. Благодарим. Тоа значи ќе дојдете повторно. Да, секако.